Значи, за мене лично не може да си убав човек, а да имаш лоши мисли. Значи, да си злобен, така, да не сакаш да поддржиш некого за неговата успешна работа. И мислам дека ако луѓето, и особено во Македонија, малку повеќе обрнат внимание на она внатрешна убавина, чистина на мислата, со која мисла стануваме. Јас искрено станувам секој ден во 5:30, зимно време, летно време во 5 часот и пола час медитирам. И веќе биде што е медитација. Медитација е кога седнуваш и едноставно молчиш во тишина. Значи, не даваш можност светот да дојде до тебе. Значи, телефонот е од мене на страна, не отварам социјални мрежи до 7 часот сабајле, а станувам, значи, 5, 5:30. И мислам дека тие ритуали кои што на сабајле, јас лично ги правам и на многу од моите клиенти, кога работиме во сесии, ги продолжуваат да ги прават, викаат: „Е, Анета, стварно, многу, многу е поубаво, многу е поубаво кога ќе се исчистиш душата, ќе се исчистиш мислата, кога нема да тргнеш со мисла на сабајле дека се е лошо, ништо не чини, кај е ова, што е, види го овај.“ Еве, направете баш таа вежба. Едно сабајле тргнете со убава мисла, со убав и погледнете како ќе отиде денот и да се случи нешто. Не обрнувајте толку внимание. И како оди денот ако тргнеме со она лоша мисла, со она ништо не чини, сите мене нешто ми прават, јас ништо не успевам, како ќе биде енергијата? Така да, лично од моја страна, мислам дека треба да биде баланс на она што го имаме надворешно, меѓутоа, лично, ќе кажам, за мене убавината во прв основ доаѓа од внатре. Што мислиш, колку имаш убава чиста мисла, религијата нема да ја мешам, така, затоа што секој си има свој начин, дали е христијанство, да, дали е муслиманство, дали е будизам, што и да е, меѓутоа да е она убава мисла која што ќе те води тебе низ денот и ќе помогнеш и на другите некогаш да излезат од некои неубави емоционални ситуации.